Кошаркарскиот прволигаш Гостивар во недела 19 ноември го игра дерби мечот на седмото коло во Првата лига. Во спортската сала Младост во Гостивар домаќин е на лидерот на прволигашката табела, екипата на Работнички од Скопје. Натпреварот започнува во 17 часот. До сега во шесте натпревари клубот има четири победи и два порази, а со 10 бодови се наоѓа на петтата позиција. На првото место Работнички има само два бода предност, односно 12 бодови. На следните позиции Блокотехна на второто и Карпош Соколи на третото имаат по 11, а четврто пласираниот МЗТ Скопје Аеродром има исто 10 бодови. Со победа над Работнички, Гостивар сериозно ќе се наметне за првите три позиции на прволигашката табела. Клубот се врати во елитата на домашната кошарка по подолга пауза како амбициозен проект во кој влегоа звучни имиња како Младен Ѓуровски, кој е тим менаџер, Перо Антиќ, главен акционер, а главен тренер е поранешниот селектор Маријан Србиновски.